Декорирање за свадби, родендени, крштевки и секакви веселби. Тоа е она што неколку години со голема љубов го работи струмичанката Миријана Трајановска во нејзиното студио за декорирање. Бебечките, детските, роденденските аранжмани се најбарани во нејзиното студио, украсени со најразлични свежи цвеќиња, балони и многу други украсни материјали, кои, како што вели таа, може и цел ден да изработува аранжмани за да бидат задоволни и среќни нејзините клиенти. Па, уште од мала, некако имав некоја голема љубов спрема цвеќето и полека, полека прерасна во моето, да, мојата реалност. Секојдневно сакам премногу да бидам тука, тоа најмногу ме исполнува. Значи, не ми е проблем и цел ден да изработувам аранжмани, уживам додека ги правам, сакам секој клиент што ќе излезе од тука како муштерија да биде задоволен и да ни дојде пак. Кај нас има декорации со аранжмани со свежо цвеќе, вештачко цвеќе. Се прават доста, кај нас доста се актуелни бебешките, детските аранжмани. Истите тие може да се изработат со свежо цвеќе и со вештачко. Со многу балони по нив, се зависи од желбата на потрошувачите. Миријана вели дека од оваа професија се заработува доволно, но најмногу во летниот период, кога е сезоната на свадбите. Јас сум задоволна. Секој што е упорен може да извади доволно. Но, да кажеме, работното време малку повеќе ни е зголемено, летно време, додека е сезоната на свадбите, тогаш има повеќе работа и повеќе работно време. Миријана вели дека струмичани и струмичанки обожаваат цвеќиња и често купуваат букети за најразлични пригоди, како и свежо цвеќе во саксија. Голема е и побарувачката за невестински букети, родендени, како и украсување за бејби шауер или откривање на полот кај бебињата, кои веќе се почесто го прават и струмичани.